сопки, не би рекол дека има некакви сопки, мислам дека луѓе, мислам дека фирмите во Македонија се соочуваат со многу повеќе сопки, од култура на неплаќање до немање можност да се извршат пресудите и така натаму. Меѓутоа, она што постои тамо како обврска е, нели, на почеток се пријавува вистински сопственик, пошто, како што кажав, не се објавува јавно сопственикот на компанијата, тоа е, мислам дека во 11 од 50 држави, и затоа има една институција што е FinCEN, нивната финансиска полиција. Они имаат своја датабаза која е тајна, не е јавно споделена, меѓутоа сакаат да ги имаат кај себе сите сопственици за ако им притреба во истрага да не бараат по регистрациони агенти кој е човеков што ја има фирмата. Тоа е една обврска, другата е оној annual report, кој што се поднесува секоја година до државниот секретар. Тоа е практично еден поднесок кој што кажува, окей, компанијава работеше, ќе продолжи да работи и понатаму. И третата многу битна обврска е поднесувањето на годишните даночни пријави до IRS. Дури и да фирмата не треба да плати данок, повторно треба да се поднесе даночни пријави.